Заканите по безбедноста во светски рамки со конвенционално оружје се минато. Неконвенционалните форми на војување и пролиферацијата на оружјето за масовно уништување сѐ повеќе земаат замав. Колку и како се подготвени надлежните институции во земјите од Југоисточна Европа да се справат со евентуални катастрофи? Планирачката конференција за симулациската вежба е со цел проверка на капацитетите и евидентирање на евентуалните недоречености и слабостите. Ваквите средби се резултат на договорот од 2000-та година на министрите за одбрана на Југоисточна Европа за подобрување на интероперабилноста и координацијата. Токму таа соработка ги зголемува националните можности за дејствување при вакви настани и активности според стандардите на евроатлантските структури, НАТО и Европската Унија, што, впрочем, без двоумење претставува стратегиска определба на земјите од регионот. Република Македонија, идентификувајќи се со стратегиските определби на регионот во рамките на своите можности и капацитети, паралелно со напорите за своите можности и нивното зголемување и компатибилност со евроатлантски структури, уште од самиот почеток на нејзиното осамостојување активно учествуваше и во неколку наврати ја презема и улогата на домаќин на вакви и слични активности. На симулациската вежба ќе се промовира навремена размена на информациите меѓу нациите и меѓународните организации, ќе се идентификуваат процедурите кои овозможуваат брз проток на информации за да се подобрат националните и регионалните способности за брз одговор на потенцијалните закани. Your help is crucial for our Вашата помош е круцијална за успешно изведување на вежбата. Многу е значајна регионалната соработка во областа на кризниот менаџмент, безбедноста и одбраната. Домаќин на симулациската вежба СЕСИМ 2012, што ќе се одржи во октомври, ќе биде Бугарија. Таа е поддржана од Соединетите Американски Држави.